Civil Media. Па видете, тоа е зло присутно на секаде во обштеството. Значи, непотизмот, корупцијата, судирот на интереси е во континуитет присутен и од самостојувањето на Република Северна Македонија, но и предходно. Го слушнавте професорот Чепреганов, кој што вели дека тоа е ментален склоп на обштествата. Она што мене денеска ме радува, особено ме радува е тоа што оваа антикорупцијска комисија почнува да изработува национална стратегија на најдобар можен начин, преку широка јавна дебата, низ работелници, присутни се вистински авторитети, и тоа е доказ дека довербата во стратегијата ќе биде огромна. Исто така морам да кажам дека во овој момент ми се чини дека најголемата доверба на граѓаните од аспект на справување со корупцијата и судирот на интереси, па и организираниот криминал, е во антикорупцијската комисија. Овие луѓе беа избрани на најтранспарентен начин, низ најотворена постапка, најдобрите во таа процедура станаа членови на антикорупцијската комисија, и мислам дека на вистина ќе имаат врвни резултати и ќе помогнат во насока на справување на општеството со ова зло. Цивил медија.